Стартот на новата 2014 година на акушерското одделение во Кочанската општа болница донесе прво па машко. Го роди Салие Исмаилова од Виница. Тоа е прва ваква радост за неа и нејзиниот сопруг, со кого минатата година го започнала заедничкиот живот. Бебето се родило со нормално породување на 1 јануари во 11 часот, а според дежурниот доктор Фонзи Јуруков, целата постапка поминала без никакви проблеми. Машко дете, 3 кило 850 тешко, раѓањето помина по најдобар ред, родилката е добра, бебето е добро, ги видовте како се и така. Мајката и таткото на новороденчето се невработени, но се надеваат дека новата 2014-та, освен заедничката радост во семејството, барем на еден од нив ќе им донесе и можност за постојана заработувачка. Вообичаено, првото новороденче во новата година го посети градоначалникот и на мајката и врачи пригодни подароци. При тоа изрази задоволство што лани бил постигнат пораст на бројот на породувањата. Минатата година завршивме со една бројка солидна од 400 породувања и ова е знак, очекувам дека и оваа година ќе имаме исто така богата година. Тоа е еден податок дека секоја од година во година се зголемува бројот на новородените деца и она стагнација која што имавме едно време полека, полека се смирува, односно мислам дека младите се повеќе остануваат овде во своите места. Подароци за родилката обезбеди и Кочанската општа болница, како и фирмата Ледер од Кочани. Според лекарскиот тим во болницата, бебето и мајката по породувањето се во одлична здравствена состојба и деновиве ќе бидат пуштени дома. Според желбата на родителите, новороденчето ќе го носи името Амсаџан.